новиот влог на каналов. Иначе, се одам на факс. Ама, покрај тоа, дали знаете што? Покрај тоа што ја денеска одам на факс, се ближи крајот на влогмасов. Така да, искрено мислев дека нема да го издржам влогмасов, дека нема да стига да едитира и све. Ама искрено сум proud of myself што го издржав влогмасов и што, ете, на сите убави работи ќе им доаѓа крајот, така да и на влогмасот. Ова е, од оваа епизода уште пет епизоди треба да излезат. Така да, денеска си, оваа недела си одиме порано за дома. Така да, исто како и претходната. Така да, денеска си одиме за дома. И сега ја чекам колешката за на факултет и одиме на факултет. Имаме часови во, колку беше негде сатот, во 1 сатот има презентација на проект User Interface Design и тоа е тоа, искрено. И така. Така да, сега чекаме колешката и тргаме на факс. Се гледаме после. Луѓе, завршив ја на факс. Сега со првите часови. Сега одиме до студентски, и после тоа ќе се врата кон еден на факултет за бранење на проектот. И тоа е тоа. И после се бегаме за дома. Одиме за на кафе сега. Така да, треба да го поднеса овој фреймингов, нешто ми се деси, многу поблиску камерава ме гледат. Као ја вака треба, као поблиску. Али во Охрид ни капка снег, ни снегулка, немој капка снег, ни снегулка. Значи, на сите планини снег има толку врни снег, овде вака као нешто snowfall, каков snowfall, батица дуват корни, ладно е. Така да, кој мислиш? Не може да ви снима, овде има копирајт музика, така да ќе ви пушта еден таймлапс. Луѓе, завршивме со кафето, сега одиме на факултет да направиме презентацијата на проектот што требаше. И после тоа се враќаме назад, се спремаме, ги спремаме работите и тераме. Завршивме на факс, луѓе, сега тера кон кола да ја зема колата, да ги собера менаџерот и можда новиот член на TG Production и така. Сега одиме таму, па се гледаме после. Луѓе, тргнавме за Кичево сега, зедовме колата, како што гледате, Охрид греи сонце. Сабајле ми пишуваше на временската прогноза дека ќе врни снег, ама не гледа дека ќе врни снег. Така да сега тргнавме за Кичево, денеска стигна дуксери од TG Records брендот, така да попладнево ќе имаме да снимаме реклама за TG Records. Конечно веќе има дуксер да може да појде да снима и да направи некој контент за TG Records. Така да се гледаме кога ќе стигнеме Кичево, ќе снимаме некој си видео. Луѓе, многу јако изгледаат. Многу јако изгледаат. Искрено, многу јако изгледаат. Proud of myself. Наскоро ќе имате видеа промотивни, но можете слободно да си нарачате во DM кај мене на Инстаграм, на TG Records Инстаграмот, така да се гледаме таму. Многу јаки се тоа. Луѓе, дојдовме на кафе сега и да пиеме едно кафе, па после ќе одиме дома, не знам што ќе правиме, многу јаки. Нарачајте си во DM на Инстаграм, TG Production Hustle Edition. Луѓе, завршивме со кафето, сега тераме за дома. Не знам што ќе правам дома, зашто денеска сум преморен, ама ќе видиме, нешто ќе правиме денеска дома. Нарачајте си од најјаките дуксери на TG Records во DM или, да, во DM на TG Records или кај мене во DM и така, искрено, нема што друго. Така да, сега тераме за дома и можда ќе пуштам лајв на TikTok. Ќе видиме што ќе правиме, се гледаме после. Ќе си дојдовме дома. Сега да влезам, да се пресоблечам, да одморам малце. Преска одов влогот да се аплоудират. И И откако ќе имам некои формалности да средиме, некои работи што ни треба за продукцијата. После тоа ќе почиламе малце, ќе пуштиме еден лајв стрим на TikTok. Така да, ама ќе биде професионален лајв стримот. Ќе наместам и Канон да снимат и со неа ќе стримаме. Ќе го наместиме сетапот за стримање. Така да, ќе биде интересно. Ја мојот студио да видам што се дешават со влогот, дали се аплодира влогот. Аплодиран, скеџулнат, све соредено. Така да. Иначе купив вакво на snow spray, така да кога ќе дојде сестра ми, онаму во дневната соба, ќе нацртаме и тоа што ќе остане, ќе цртаме и овде вака кај нас во студиото. Во студио во мој искрено да, во студиово искрено, леле, ова ако го расипав, никни, ќе мора да го стоплам малце. Во студиово мојме да нацртаме логоно, да го испринта и да го исеча ко форма и така да го испринтаме. Така да, иначе многу јаки се дуксериве. Знам дека почнав да спамам со дуксериве, ама многу јако изгледа, џими се. Така да, луѓе, не знам искрено. Многу јако ми изгледаат. Че да видам кадаров. Опа. Таман е кадаров. Еве како изгледаат позади. А еве како изгледаат од напред. Значи, многу јако и многу јако стојат. Така да, нарачајте си на Инстаграм, еве ви овде Инстаграм, TG Records, или долу во дескрипција ќе ви ставам Инстаграми од кај што можете да нарачате, заради тоа што лимитирани се овие дуксери. Не дека лимитирана е цената на дуксерите, бидејќи е роденденски попуст и на TG Production дека слави 6 години, може комотно да си ги нарачате овие дуксери по пониски цени, доста пониски цени, а од 20 јануари цените ќе одат нагоре малце, така да побрзајте, дур се на залиха од поевтината верзија на дуксери. Квалитетот не може да ви долова колку е убо, Квалитетот на, еве, не знам како можете, дали можете да видите овде, е ко, не знам, искрено, многу топли се и така, нарачајте си, имате вакви со дизајн од Југо и Хасл. Наскоро ќе имате и нови дизајни од G Records брендот, така да нарачајте си што побрзо од овие што се поевтините да ви. Така да, утре од сабајле, утре ќе биде многу поинтересен влог него денешниот. Денешниот идев на Кичево, ама немаше некои интересни работи низ влогот. Утре од сабајле рано има онлайн час. Откога ќе го заврша тој онлайн час, ојме на фотошут и на видеошут, реклама за доксерите. Влогмасот му доаѓат крајот како сезона, како уште пет-шест дена и му е крај на Влогмасот. За крај на ова прва сезона ќе бидете на 31-ви, што значи на 30-ти последниот влог го снима и излага на 31-ви во 9 сатот. Искрено сака да ви се заблагодара за сета поддршка што ни ја дадовте периодов низ Влогмасов и ме мотивиравте да снима секоја ден. Искрено, каналот од 121 субскрајбер го кренав на 160, кој се уште расти поради Влогмасот, така да фала ви на се до сега и гледајте ги влоговите, нарачајте си Дуксер, хасл, хаслајте и бидете многу јаки, најјаките луѓе бидете и хаслајте. И добијте крила и полетајте во вашите паси, полетајте кон вашиот успех. Така да, сега ода да вида некои работи што се за продукцијава и после се гледаме на лајв стрим. Луѓе, како да нацртавте, не е нешто кај мене, искрено, ама ова искрено убо испадна. Така да, TG Records 2025 Winter Season, Сокол TG. Луѓе, јас сега апдејтира и реда сите работи што треба да се направат за стримот за на TikTok. Ле, многу јако изгледаат, искрено. Сите работи што треба да се направат за TikTok. Еве, има апдејт на TikTok Studio. Треба да спушта камера iOS Utility, webcam за да може да ја конектира камерата и така.